Thank you.
A te? Bubino, to czułem!
Знайте за мене, вчительки дранки, за перво отделення не даде все сила. Я снимаю другачі на ногові, благодарю за ваша добрина, любові дали. Thank you.
biti srce. Verujem da i ovije godine zajednički pominati, ova zajednička završna priredba će ostane vo sekevanjata na decata, koji će trgnat po drug пат, но деновите поминати во градинката, дружењето со нивните предпоставени, со воспитувачките, негователките и сиот останат персонал, нема да го заборва. И после овие убави мигови, благодарам деца, успех во натамошниот живот, успех во школувањето, бидете среќни првачиња, благодарам на родителите и секако на воспитувачите што ги приведија на вистина едни убави моменти заедно со децата кои се грижеа да тргнат верно, да станат иден вистински човек што натаму ќе реди само успеси. Благодарам и на вас.